Потрагата во до 4 часот тече се со светилки и многу наблиску, затоа што се работи за страшно неприступачен терен. Значи, само селото Врпско на плато, кај што е прегледно, од сите страни е заградено со ниско стеблеста шума, во најголем дел тиса, чалија и капини, и е тешко неприступачно. Значи, убиствено неприступачно. Значи, се одеше сантим по сантим да се претрага, да, и дел во селово и околу селото беше целосно претражено, но на жалост немаше никакви резултати. На што се сомневаат родителите? Значи, вака, родителите кажаа дека детево не зборува, за жал е со ментален хендикеп, не е комуникативно и ни потенцираа доколку забележи дека некој се движи, има можност да се скрие. Значи, и најголем проблем беше што плашеше, имаше ниски температури, негде сабајле во околу 3 часот беше -3 во потрагава, да. Детево не е облечено, е само со едно блузиче и едно вентијаже на кратки ракави, носело чизми, гумени, повисочки.